ова ќе биде голем тест за институциите, посебно за обвинителството, би рекол, согласно новиот закон кој веќе подолго време за кривична постапка се применува, бидејќи целосно истрагата ја води обвинителството. Видовме дека сепак ние во местата, во градовите, рак рана е недостатокот на кадар и затоа мора сега да се интервенира и од Скопје со обвинители кои се со решенија, најверојатно од државниот обвинител, ставаат на оваа истрага. Ја, вкупно 13. Да, вкупно 13. Тоа сакам да кажам дека дава една слика за состојбата во нашето обвинителство, бидејќи навистина во многу мали места обвинителите се навистина со мал број, како и судиите, и се доведува прашањето и судиите кој ќе го суди овој предмет и каде ќе се суди со вака огромен број осомничени.